Председателя, почитувани колеги пратеници, почитуван, ако може само малку, почитуван министер Трипуновски, јас доаѓам генерално од урбана изборна единица, ние се бавиме со некои други проблеми од живењето во Македонија и генерално не сум ја обработувал вашата проблематика многу, не сме се ни сретнале до сега на пратенички прашања, но сега кога ви го следев експозето и откако ги следев вашите реплики на моите колеги пратеници, ми остана малце некако горчлив вкус по вашата реплика на Јована Мојсовска, бидејќи министерот за земјоделство излезе и првата реченица која на мојата колешка Јована и беше: ајде, биди храбра па направи го ова тоа или тоа таму натака. Што е тука проблемот? Господине Цветан Трипуновски, вие сте министер. Вие имате една владеачка констелација позади вас. Вие имате реална моќ во ова општество. И мене ми е многу интересно како вашиот прв инстинкт е да се заштитите себе. Некако да се сврти работата, да не може вашиот углед да биде нарушен. Но истовремено, почитуван господине Трипуновски, послушајте ме многу внимателно за ова. Додека вие ги уживате бенефитите и привилегиите на власта, додека вие можете да се заканувате на другите луѓе, луѓето во вашиот ресор се најбедните. Вие раководите со ресор каде што луѓето немаат за леб. Таков ресор вие раководите. И тоа знаете што е најстрашното? Ја разбирам дека Тимчо Муцунски мора да прави гимнастики, да изиграваме геостратешка вредност, ама вие сте министр за земјоделство во Македонија. Па Македонија е земјоделска држава. Вие не треба да измислувате топла вода, за разлика од вашите некои други колеги. Вие ги имате сите услови да имате успешна работа и да имате успешен ресор. И баш затоа што доаѓам од урбана средина, јас нема да ви зборувам денеска за грла крави, колку и како се намалуваат, ја искрено нешто ќе ви кажам. Смешно е да дискутираме во држава каде што очигледно нема резултати во земјоделието. Смешно е да разговараме кога буквално сега да излеземе да изедеме една јаболка и да ја фрлиме пред собрание ќе ни израсне јаболко. Цело Скопје е од цреши, ама на крај 200 денари е кило цреши во супермаркет. Сакам да кажам во најпроста форма. Вие сте министер за земјоделство во Македонија. Вашите резултати се бедни. Земјоделците се незадоволни. Меѓу другото, вие без проблем манипулирате дека ги исплаќате субвенциите. Сега се поставува другото прашање. Дали вие свесно манипулирате со податоци кои знаете дека не се такви, субвенциите не се исплатени, и сега ајде да го лоцираме симптомот на сево ова. Дали едноставно ви е толку гајле за луѓето кои ги лажете за земјоделците? Едноставно знаете колку имаме гласа, 400.000 гласа. Па и без нив можеме да дадем. До тоа ли е работата? Или вие навистина верувате во работи кои не се вистините? Пак ќе ви кажам, јас разбирам Тимчо Муцунски да има проблем да изиграва геополитика. Ама министер за земјоделство во Македонија да има лоши резултати, па тоа треба да се потрудите да имате лоши резултати. А знаете ли зашто имате лоши резултати? Затоа што, баш затоа што зборувавте, во Македонија постои 25-30 години еден систем кој го уништува земјоделецот, сега сте вие продолжување на тој систем. И тука е целиот проблем. Проблемот е што вие како министер во магијата на вашите привилегии, на вашата позиција, можете да излезете и да се заканувате на опозицијата, затоа што вие комуницирате само со крупните земјоделци. Вие сте во симбиоза со крупниот капитал кој ги потиснува нашите земјоделци. И оттаму таа самодоверба. Но додека вие аргументирате нешто што не може да биде изаргументирано, нашите земјоделци се повеќе и повеќе излегуваат од оваа дејност. Од мојата изборна единица од Двојка, да го земеме Кумановскиот регион и Старо Нагоричане, каде што има земјоделци. Генерално, луѓето со кои комуницирав од Куманово имаат кажано многу просто, дека
тие кои се бавеле со житни посеви, тие кои се бавеле претходно со сточарство, сите тие семејства сега имаат по еден камионџи. Тоа е вистината. Се помалку и помалку имаме земјоделци во Кумановскиот регион и во Старонагоричани. Зошто? Ајде еднаш одговорете зошто? Не како, не за зошто е тоа така? Како тоа нашите земјоделци стануваат камионџи, а вие сте во оддело министер за земјоделство? Во Македонија имате лоши резултати за земјоделство. Вие треба се потрудите да имате лоши резултати во земјоделство во Македонија. Џабе сите аргументи, сончевата земја, каква плодна почва имаме. И повторно сето тоа што се расте во Македонија и на еден начин ги оштетува производителите и на друг начин ги оштетува потрошувачите. И кој е тука измеѓу? Тука сте измеѓу вие, господине Трифуновски. Вие како министар за земјоделство, што очигледно не правите ништо. И затоа е мојот аргумент денеска вако. Јас нема да влезам во трикот на вашата гимнастика со бројки. Вистината е дека сите можеме да забележиме дека ништо не е сменето од кога сте дојдени вие како министер за земјоделство. Имате скратени ИПАРД фондови, имате неисплатени, блокирани ИПАРД фондови, имате неисплатени субвенции. Па како ви е тоа окей едноставно? Како спиете навечер кога знаете дека има семејства кои стварно не знаат што да прават? Па ние ги бркате од Македонија, тоа е живата вистина. Немаат луѓето пари за гориво, немаат пари да посеат. Ама на вас ви е смешно, па нормално дека ви е смешно министер, излага се закану, ајде ти кривично. Баталете ги кривичните, нема овој народ што да јаде во Македонија. Тука е проблемот. Додека ние се надпреваруваме со пинг-понг, со гимнастики, Македонија е во беда. Повторно, до крајот на говорот ова ќе го кажувам. Абе сите министри на владата на Мицкоски, јас медала би им дал, бидејќи прават филмови дека нешто прават. Македонија е слаба држава, се прават нешто. Вие, човече, најудобната позиција, имате ресор кој е продуктивен, имате ресор кој е потенцијален и резултатите? Наместо ние да го славиме вашето министерство. Тука се аргументите. Кажете ми како вие како министер за земјоделство сте небитна фигура во целата политичка констелација. Како тоа Цветан Трифуновски е по-небитен од министри за култура, за европски прашања, за земјоделство? Немаше да ве знае пола јавност, да не знаете кој ве знае. Земјоделците кои ги лажете ве знаат. Во Скопје малку помалку. Еве го министерот за земјоделство во земјоделска земја која не дава резултат. Фантастично, прекрасно. И знаете ли што е работата? Јас искрено не ме интересира вашата реплика. Не ме интересира, бидејќи јас ќе продолжам со други работи како проблематиката се занимавам, има и енергетика, има и така натаму. Работата е што нова полугодие, тоест нова на половина од овој ваш мандат, има една интерпелација со милион аргументи. Тоа е одговорот. И вие уместо да самото тоа да ви биде аларм дека има аргументи, не, тука сте искоординирани, сопрати, ајде ке напаѓаме ова, бе, луѓе, ставете веднаш прстот на чело, бе. Се работи за животи, се работи за судбини, се работи за фамилии кои да имаат истата и треба да имаат истата можност за среќа како вие. Не сте вие единствените кои треба да бидат среќни во оваа Македонија. Не треба вие единствени да бидете изолирани од бедата на Македонија. Зошто вие да не стравувате дали вас ќе ви напушти семејството и дали ќе отидат камиони да возат? Зошто сте вие подобри од сите наши земјоделци, господине Трифуновски? Кога можете толку лесно да излезете и да се заканувате со кривични на ваша интерпелација. Тоа е поентата. Вие сте еден отуѓен министар кој денеска си ја штити својата позиција, а не го штител, ниту ќе го штити македонскиот земјоделец. Ви благодарам.